главната причина за целата операција од некои надворешни центри кон Македонија е промена на името на државата и промена на идентитетот. Денеска дојдоа они. Аха, аха. Еден од нивните представници. Да се покажеме и ние ко домаќини. Да, дојдоа денеска. Тој подебелкиот, не знам дали се покажува. Аха, аха. Не тој... Да, да, предпоставам кој е. Тој што е... Тој што е Асли Грк, овој другиот се малку да, мешавина. Да. Ама и тој е на исто мислење со тој... Да, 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 да. И тој сака да биде работа. Да, да. И он доаѓа у подготовка на утрешното. Утре оде во нашиот таму. Аха. Со тој на А, што треба се види. Да, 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 да. И у подготовка демек што како и овој нашиот му реков, ние на ова на загради веќе. Слабење на државата, носење на друга политичка гарнитура, однапред спремна тоа да го направи, и потоа, крајна цел, е промена на името на Република Македонија. И сега мучкаме што да правиме, па сакав и тебе да те чујам. Нашиот вика дали да одиме со пред Република. Пред... Аха, аха. Што па, според тебе било? Ова да речеме долу горе, знаеш ти работи. Ключното заради кој што е започната операцијата е промената на името. Ако е со ова со горе, што викаш? Ако е со тоа, нека се проба. Улогата на надворешни центри е круцијална и целото сценарио е подготвено однапред. Антонио, знаеш што име на нив битно? Да. Нив име битно short name. Затоа што станува збор за сериозна операција, затоа што станува збор од за мокни центри. Значи сложено име, послужено здравје, ќе може некако да го продаде кај своите дома. Антонио, све тоа во ред, ама што ќе личи името?